Сакам да посведочам за силата Исусова, како действуваше во мојот живот. Јас сум Жаклина Вашевска и од срце сакам да ви соопштам за сите чуда кои Исус ги направи во мојот живот. Уште додека бевме мали, благодарение на домашното воспитување, знаевме за Господ преку нашата баба, која велеше: чедо, да знаете, има Господ. Че слушате секакви приказни дека нема и така натаму, но има Господ. Тоа го знаевме. Сомнеш тука нема. До ден денешен околу таа работа немам никаков сомнеш. Слава му на Исус, кој секогаш беше присутен. Пеевме песни за него, се дружевме, знаевме, но не на овој начин како денес, покрај Тихо и Манде, сестра ми, и сите сотрудници ни го соопштија сето тоа на еден поинаков начин. Слава му и фала му на Исус, кој уште откако сум мала действува во мојот живот. Најсвежо што памтам од детството е кога бев многу малечка и кога играв на улица и разговарав со сите, бев темпераментно дете, и одеднаш од играње, од радост, од смеја, че се случеше некоја несвестица, пат. Благодарение на моите родители, на баба, на дедо, на сите околу мене, сето тоа поминуваше благодарение на Исус. Понатаму, ни за проблеми и кризи во животот, во младоста, повторно знаевме за Господ, Исус Христос, но не на овој начин, а секогаш беше Исус. И тогаш, и сега, и слава му до крај, додека постоиме, дишиме, така натаму. Не сакам за ситните настани да зборувам, но неговото присуство го чувствував секогаш и секаде, посебно до моментот кога се случи операција канцер на репродуктивни органи, каде што преживеав прилично драматичен живот, последици, стравови и така натаму, но и покрај сите болки, јас знаев дека е тука присутен во мене, околу мене и дека се ќе биде во ред. Само не знаев како да соопштам, а го знам тоа и се радувам, но потивко, не претранспарентно и не знам на кој начин. Сите молитви Исус ми ги слушна, сите молитви. И најголемото чудо, покрај секојдневните чуда кои ги прави за нас, моето семејство и сите нас, е случајот со апчињата за спиење, кои сосем случајно пред 20 години дојдоа во мојот живот, а јас во животот, освен аналгин или кафетин, никаква друга таблета немав користено. Главоболки, студент, наваму натаму, значи такви таблети. И тие таблети почнав да ги пием, не ги ни сметав дека ми постојат за спиење, да спием. Се случија смрт на родител, смрт на блиски во семејството, почна тие процеси. Денес сутре, јас не ги ни чувствував тие апчиња, значи предолго време, и сакам да ги охрабрам сите кои мислат дека со колкање на седативи и апчиња, дека ќе постигнат нешто, односно и дозволуваат на сатаната да ги управува и лаже. Се случи најголемото чудо околу тие апчиња, затоа и сведочам, покрај сите чуда во Исусови во мојот живот, е оставањето на тие седативи за спиење, санвал, апчињата, после 20 години, благодарение на Исус Христос, на сестра ми Тихо и сите браќа и сестри сотрудници Исусови, сите добри луѓе кои интензивно се молеа не само за мене, но и за се што е околу нив, за нивната несебичност, љубов и чудо што го прават во средината каде што се движат. Ти благодарам, Исусе, што ми ја даде Манде за сестра,
што секој дневно ме молеше, остави ги апчињата, молитви, не можам да ви опишам колку многу, не можам, нема зборови. Тоа траеше известно време, се до моментот кога навистина Исус ми даде сила, ги оставив, не спиев една вечер, втора вечер, трета вечер и денес не ги третирам, не ми постојат, фала ти Исусе за милоста, за љубовта што ја даваш, и се ми се намести во моето тело. Уште еднаш ви советувам, барајте го Исус, движете по неговиот пат. Секоја молитва ќе ја слушне, секоја болка ќе ја земе, секоја солза ќе ја избрише. Слава ти Исусе, ти благодарам. Алелуја, слава на Исус. Амен. Колку време беа дозволени апчињата? Воопшто не гледав кој, колку, шо, каде. Мене ми требаше, да, една недела беа докторски, да, дозволени, ама мене бидејќи сонот ми беше нарушен, бев вознемирена, хиперактивна, обврска, дом, работа и така натаму, не ги ни сметав дека биле штетни, дека се пиеле толку, а и навистина делуваа зачудувачки. Да. Добро. Да, но лукавиот дејствува така, те убеди да си ја зголемиш дозата, Да. од половина вино на едно, од едно на две, Едно од и две пол. на три, да кажеме, да. Да. И кои беа последните манифестации кои речиси сите околу тебе ги забележаа? Така е, страшни манифестации, значи зборувам за период од 2 децении, секој дневно конзумирање на таблета и пол, почнаа страшни манифестации, анксиозност, психички немир, досадување, депресија некоја, која на моменти поминува, меѓутоа те држи. Сувост во устата, за физиолошки промени, не сакам да зборувам, ослабев, апетитот ми се, тотално ми се наруши. Преживував едвај да голтнам некое овошје, за да можам да пијам витамини или не знам што таму, да издржам. Рамнодушност 1000%. Се ми беше апатично, се ми беше далечно, а длабоко, морам да бидам искрена, длабоко во срцето и во таа состојба на коматозност, на изгубеност, на отсутност. Возев кола, возам мотор. Слава ти Исусе, што ме чуваше ни еден ексцес, ни на работа, ни дома, освен да психичките последици, пореметеност кои семејството ги забележа. Не може да не, секојдневно си тука. Тие последици беа апсолутно страшни. Не можеше сама да ги... Сама не можев, молитви редовно правам, Библија редовно читам, Новиот Завет, редовно размислувам, редовно молам. Не е важно каде сум, кога, шо, како, го славам Исус, секаде каде што можам, соопштувам, кажувам, го знаев тоа во себе. И молев, многу молев. Во колку сатот на вечер? Меѓутоа, благодарение на помошта Твоја, на Тихо, на сотрудниците и на домашните. На Исуса Христа. На Исус се разбира. Да. Кое време лукавиот те убедуваше дека мора да ги спиеш апчињата? Мора. Оти злите сили се наречени сили на ноќта или на темнината? На ноќта се разбира, ноќе, денски никогаш не земав. Да, исклучиво само пред спиење. Ноќе, навечер, длабоко во ноќта. Можеш ли да ми опишеш барем за миг како изгледаше таа битка, дека доаѓа времето, треба да се спие, А јас не можам да спијам и посегни го земам апчето, го пијам. Некој те убедува дека тоа мора да го Не направиш. размислувам воопшто. Умот е блокиран. Умот, не размислувам, го пијам се и од практични причини да спијам, за да можам да одговорам утре на секојдневните обврски. Значи воопшто без размислување. Ама токму ова што ми спомна, последиците станаа многу страшни. Сувост во устата. Тоа беше страшно. Не можам да ви опишам колку проблеми психички, ментални,
Значи од се помалку се ми е, а ништо не ми е. Така. Некоја таква комбинација, некоја таква Несвојствено, состојба, непозната. непозната, а не знам како да ви опишам. Се јавуваат телефонски сотрудниците Да, за да те одржуваат во молитва. Да, да. Тоа беше светлото кое Исус Го запали. го запали и те држеше во светлина за да Слава не се откиниш од Така е, од ова. така е, така е. Но Да. пак велам, значи, слава ти Исусе, ти благодарам за милоста. И како же ќе се случи наеднаш после молитвите, опиши ми го тој момент како се охрабри, да, и оваа вечер треба да пијам, како дојде до тоа да не пиеш. Тоа е Исусова сила. Тоа е Божја сила. Знаев, како да ви речам, јас и предходната вечер знаев и пред другата дека, утре ќе ги откажам, задутре ќе ги Некој откажам, некој утре подома. Меѓутоа, самата мака, физиолошките проблеми ми направија да се свестам, а Исус да дај сила, дека вечерва нема да пијам, ќе седам, Те охрабри нема да Бог. спијам. Да. Нема да спијам, Исусе, помогни ми и така би. Колку време помина? Чудно, ама вистинито. И првото утро отиде, И толку сум била гладна, што отидов во една бурекџилница и изедов со сласт. Прв пат заборев што е то јадење, сладко јадење, да си гладен, да ти се јаде. Неколку месеци ова траеше. Не знам точно да ви кажам, али 3-4, таква апатија, таква рамнодушно, а си свесен за се. Летаргично, лебдиш над се но и не можеш да си помогнеш. Но во тој сет на демонски влијанија за кои зборуваше депресија, анксиозност, вознемиреност, безапетитност и Да. така натаму, тука некаде се провна и лукавиот со наметнување на страв и чувство на присутност на звуци дека некој има во просторот. Не до толку многу, да бидам искрена, не. Но Освен регистрираше- еден звук, дека токму Тој под допирот, мојата сакам да соба. кажам. Да, но не беше толку тоа изразено, да рече, некои страшни звуци. Но може би или- беше почетокот за влез во некој друг и темен свет. Исус знае, Да, не знам, да. не знам. Навистина, ова можам да го кажам и да ги охрабрам сите кои паднале со духот, кои немаат со кого да поделат, бидејќи знаеме во Прилеп и Прилепско какво е искуството околу верноста, верувањето, религијата, Исус и црквата и така натаму. Значи се е во некое ритуално христијанство, каде што Прилепскиот верник знае само да оди во црква, да оди на литургија или да слуша и да прави милиони обичаи религиозни, христијански, требало вака, требало така. Не, ова што ни го покажаа Манде, Тихо, Исусовите сотрудници е сосем И Словото. Словото, самиот Исус, нема сомнеш тука, нема збор, дека треба само Живо му го- христијанство. Треба само живо христијан, да се дадеш, срцето да му го дадеш, да го побараш, да дојди во твој... Не треба никакви ритуали, никакви обичаи, по цркви, по гробишти, по луѓе, по правила и така натаму. Толку е едноставно и да читаш Библија и да се напојуваш и да го молиш Исус да живее во тебе, Амин. да дојди во домот, во душата, во семејството, во сите луѓе. А не да молчиме в црква, да слушаме студено, ладно, Надвор ладно, внатре ладно. ладно и излегуваш добро со секоја почит. И таму се учи за Бог и за Исус се слуша. Меѓутоа, ова е многу потопло, ова е многу поинаку. И дава исцеление И Исус. дава секој. исцеление, му благодарам и ги охрабрувам сите да го тргнат по тој пат. Ги има многу, сатаната бие на сите страни, разорува. Слава ти Исусе и ти благодарам за сета милост и за сите добрини, а да не говорам за 1000 уште добрини кои се случија во мојот живот. Слава му Амин. на Исус. Амин. И уште едно прашање, за да биде сосема јасно. Во непосредна близина додека се случуваше таа битка меѓу Исус и сатаната во твојот живот, во твоето срце, непосредно до тебе беа
двајца членови од семејството, од кои и едниот и другиот се здравствени работници. Битката беше Деспина и Мими. Аха. Битката беше и алармот дека од нивна страна дека не ќе може баш без апчиња, нагло, нели? Да, Имаше судир на две концепции како ќе се случи исцелувањето. Так, не беа тие проблем. Проблемот беше силата Исусова и јас. Значи, нормално кога нешто те боли, одиш на лекар. Во тие моменти на силна опаднатост, истравматизираност, а пак ќе речем не толку силна, свесна бев за се. Отидов на Натрешниот човек свесен, а телото слабо. Така е. Отидов на лекар, каде што ми препише еден тон, апчиња, а ви кажувам уште еднаш, освен аналгин за главоболки, не сум пиела во животот никакви други апчиња. Ништо. И ми даде еден куп, супер ќе ти биди, за една недела ќе бидеш како нова, четвртинче од она, не знам шо. Од тие апчиња, од таа терапија што ми ја даде до психијатар беше, психијатар мислам, јас се чувствував дрогирано и само спиев и дупло повеќе жалев што сум жива и што морам ова да го поднесувам. Одвратно нешто. Одвратни апчиња. Значи, навистина чиста дрога. Ништо не ми помогнаа. Ми одмогнаа. Да, медицинските лица за кои говориш, дека треба да се пијат по известна доза, помалку, не знам шо, не знам како. Повторно Исус, и секогаш е Исус. Ми да знаев дека и сестра ми, дека апсолутно, сестра ми цело време, без ни доктор, ни ништо, фрлај ги. Да, така. Нема збор тука. И токму тоа го направи. Фрлање на тие апчиња една недела може би траја, не знам да ве лажам срамота, може би 10 дена. Фрлањето од најлонче комплет како што беше терапијата одвратна. Не за сатаната, не за смртта. Така е, слава ти Исусе што ми даде сили и сила да можам да издржам, да издржам и да се променам преку ноќ. Одма и сега. Ги оставам апчињата и до ден денешен, а помина колку месеци. Се врати радоста, животот. Радост, живот, нормала, апетит, се што еден човек гледаш со очите, слушаш, гледаш, си му се радуваш на животот. Апсолутно. Нема никакви апчиња и ништо, само Исус и вера во Исус. Амин. Ова чудо кое го направи Господ Исус Христос заслужува многу повеќе од нашите зборови. Апсолутно. Сета слава и чест му ја оддаваме и јас и ти. И како сведоштво кое го направи во твојот живот и за твоето ослободување и исцеление, поверува и нашата братучета во Америка. И многу други луѓе. И веројатно многу други луѓе на кои ти сведочеше, практично доказ дека на Бога Исуса Христа ништо не му требаат нашите срца и затоа вели нека ни биде според верата. Нека биде според волјата Исусова и никако поинако. Јас повторно велам, зар треба да зборуваме за Исус? Тоа се разбира. Се разбира апсолутно. И за да биде радоста полна, кога Исус доаѓа во човечкото срце, односно во овој случај во твоето, после исцелувањето, Божиот план беше, бидејќи ние долго се молевме и за вашето дете, кое немаше во бракот 6 години, 7 години, И да речеме уште еднаш слава на Господ Исус Христос. Исусе за чудото наредно и секогаш е Исус и постојано е Исус. После 6-7 години неможност за бременост, мојата сна добива 2 близначиња, девојчиња, во моментот е бремена, 4-ти месец. Како да ви објаснам? Полна радост. Како да ви објаснам која е таа сила и што значи тоа? Слава ти Исусе и дојди во секое срце, заштити го секого, а не да грешиме по ритуалните христијанства
обичаи, правила и така натаму насочени во нешто што е не неверие, нешто што е некорисно, стерилно, некорисно, што не те осилува, не те радува така. Нема интеракција меѓу тебе и Бога. Нема топлина, нема... Не знам како да опишам. Тоа е то. Затоа велам уште еднаш, само Исус е вистинскиот пат, бидејќи и во Библијата пишува свет, свет, свет си Господе Исусе Христе, слава ти за вечни векови и векови. Амин. Амин.